Страурна ноќ за тетовци. Според информациите од Министерството за здравство, 14 лица го загубија животот во пожарот кој избувна во модуларната болница во Тетово, каде што се лечеа пациенти болни од COVID-19. Социјалните мрежи и медиумите беа преплавени од видеоматериали на кои се прикажува стротниот пожар, кој пожарникарите го гасеа околу 40 минути. Пожарот избувнал во 21 часот и 2 минути, а големи групи граѓани се обидуваа несебично да помогнат. Погаснењето на пожарот и излекувањето на телата увид на местото на настанот извршуваа јавни обвинители, пошто ќе се чека официјално утврдување на причината заради која избувнал пожарот. На местото на трагедијата има засилено полициско безбедување. Медиумите подсетуваат и на изјавата на економскиот директор на болницата пред да се пушти во употреба модуларната болница за одредени неправилности кои тој бараше да се санираат. Сепак, тој тогаш потенцираше дека грешките биле минорни и се однесувале на подот и некои мали инфраструктурни грешки. Надлежните постојано апелираат на неширење спекулации и велат дека кога ќе ги имаат точните податоци, јавноста ќе биде информирана. Повеќе настани кои беа закажани за следните денови се откажани.